Лозје, нива со вишни и помошен објект гореле во Свети Николе и Пехчево. Пожарите изгаснати, повредени лица нема. На 5 јули во 10 часот и 3 минути во Одделението за внатрешни работи Свети Николе било пријавено дека околу 9 часот и 55 минути настанал пожар на земјоделски површини, нива, лозје и помошен објект во сопственост на државата со трети лица. Повредени лица нема. Од екипата од Територијалната противпожарна единица Свети Николе пожарот бил изгаснат. За настанот е известен јавен обвинител од Основното јавно обвинителство Свети Николе. Извршен бил увид од увидна екипа. Во истиот ден, само во 10 часот и 49 минути, во полициската канцеларија пак Пехчево било пријавено дека кај селото Чифлик кон селото Умлена настанал пожар на сува трева, кој се проширил на нива засадена со вишни во сопственост на КМ, 53 годишен, од Штип. Повредени лица нема. Од екипата од Територијалната противпожарна единица Берово, Доброволното противпожарно друштво Берово и Доброволното противпожарно друштво Пехчево, пожарот бил изгаснат. За настанот е известен инспектор за пожари од Дирекцијата за заштита и спасување. Извршен бил увид од увидна екипа. Уклучи се, јави им таму право да превземат и ако има некој од луѓето да збори тука да.